Одличен успех постигнаа младите гимнастичари на КГС Кочани на вториот дел од државното првенство во А-лигата во машка и женска и во Б-лигата во машка категорија што се одржа во Битола. Постигнаа тројца има државни првци во своите категории. Пета надпреувачи се здобија со второто место и три надпреувачи се здобија со бронзен медал. Во екипна конкуренција имаме едно прво место. Се во ова е одличен начин да се заокрази успешната година на гимнастичарскиот клуб од Кочани. Ако ги земеме овие сите резултати постигнати на овој државен надпревар, со кој што завршува оваа полусезона, сум сосема задоволен и мислам дека одлично го презентира и градот и општината, како и гимнастичките спортови кои што имаат голема традиција во овој град. Инаку на државното првенство во Битола, гимнастичарскиот клуб од Кочани учествуваше со вкупно 15 надпреварувачи, од кои 14 во машка и 1 во женска конкуренција.